Позитивните чувства на невработените кои ги поттикна отворањето на индустриски капацитети од светски брендови многу брзо спласнаа, бидејќи надградувањето на вработените е под сите очекувања. Нашиот народ наивно очекуваше дека големите компании кои изградија фабрики во повеќе зони во државата ќе даваат плати еднакви на нивниот рејтинг, односно европски. Меѓутоа, надежите се распрснаа како меур од сипаница, кога работниците ги примија првите плати, кои во просек се движат од 9000 до 10.000 денари. Поради тоа, деновиве штрајкуваат во кавадаречката фабрика на Дрекслер Мајер, а негативни реакции доаѓаат и од другите фабрики во Источна Македонија. Не е многу подобра состојбата и во кочанските фабрики со странски капитал, затоа што стартните плати и овде се само малку повисоки од 150 евра. Но тоа е капитализмот и неговите сурови правила. Техниката и технологијата што ги произведуваат ги продаваат по светски цени, а работната рака ја вреднуваат афрички. Во таква ситуација на работниците им преостанува синдикално да се организираат и на тој начин низ организирани форми да ги заштитуваат своите права. Во спротивно, работодавачите ќе ги држат на сегашното ниво се додека можат, бидејќи бизнисот не познава сентименталност и дарежливост, туку само експлоатација.